Постојат повеќе виновници, а никој не е крив. Вака наједноставно може да се оцени извештајот на инспекциските служби, кои работеа на случајот со излевањето на хемикалија со црна боја во река Брегалница. Истрагата утврдила дека до хаваријата дошло откако пукнал канал за отпадна вода и наместо во колекторскиот систем, хемикалиите завршија во атмосферскиот одвод, од таму во реката. Постојат виновници, али не можеш да резултираш потенцијално токму тој, затоа што, верувајте, повеќе такви инсталации влегуваат во една канализациона мрежа. Во изминатите 20-тина дена, општинските и државни инспектори за животна средина ги исконтролирале сите компании во индустриската зона кои работат со бои. Се задолжија за добивање акредитирани анализи на отпадна вода, се задолжија за изготовка на елаборати за испуст на отпадна вода и истите со мали сознанија се открија мали технички деформации на каналите. Лабораториските анализи покажаа дека се работи за хемиско, а не за биолошко загадување, поради што не дојде до помор на риба во река Брегалница.